Денес во студиото е Ѓорги Цуцковски, новиот селектор за музичка програма на Охридско лето. Па ќе поразговараме малку за тоа и за некои други интересни теми. Значи, избрани сте, почнувате веќе со селекторската функција на нашиот најмасовен, да речам, нели, фестивал Охридско лето, кој што трае месец дена и има и многу богата програма. Бидејќи неодамна ви избра, како го доживеавте изборот, како предизвик, како нова една цел си ја имавте ли зацртано, очекувавте и така? Морам да истакнам дека пред се ми представува особено чест и задоволство да бидам музички селектор на еден од најреномираните европски уметнички фестивали, фестивалот Охридско лето. Истовремено ми година овата позиција, но морам да истакнам дека се чувствувам навистина одговорен на нашата и туристичката музичка и уметничка јавност, да им овозможиме навистина еден врвен квалитет на уметнички збиднувања, да го задржиме нивото кое што фестивалот го има навистина долги години и се разбира да дадеме собствен придонес и да овозможиме што поголемо збогатување на програмата за иднина. Морам да истакнам дека моето искуство како уметнички директор на Македонската опера и балет, т.е. на Македонската опера, ми овозможува некои поголеми едукации од типот на менаџирање и на управување со уметнички ресурси, така што мислам дека имам добар основ за понатамошен развој и дека навистина ќе допринесам за афирмација на овој фестивал. Супер. Кажете ми сега од прилика, нели, каква програма може да се очекува, како вие замислувате, ве кого ќе поканите, ќе имаме ли Звезди во Охрид, следното издание на фестивалот? Морам да истакнам дека скоро 80% од програмата за сезоната 2017 Охридско лето е веќе завршена и на нашата македонска публика, а и на пошироката музичка и уметничка јавност, можам да ја гарантирам спектакуларен фестивал, спектакуларно отворање, спектакуларно затворање. Се уште сме во преговори со голем број на уметници. Знаете, уметниците се зафатени на музичка фела, но како Ѓорги Цуцковски ќе се трудам да дадам еден личен печат на фестивалот, може би во збогатување на програмата, затоа што сметам дека фестивалот треба да ги опфаќа широките народни маси, значи да дојдат најреномираните репродуктивни уметници од музич, од класичната музичка област, меѓутоа да има и малку пошироки жанрови за сите љубители на уметност и на музиката. Тука спаѓаат джезот, ориент, класиката, така што ќе се потрудам за секој оној кој што има сака уметност да посака да купи билет и да посети некој од нашите настани. Супер. Сега малку за вас. Станавте многу рано член на Македонската опера и балет на ансамблот. Ми се чини од 19 годишна возраст. Да. Значи добивте стипендија од Виена. После тоа работите како солист, уметнички директор, сега селектор еве на програмата. Па лично еве вака, дали ви беше тешко, мислам, цел тој пат да се изоди? Тоа се многу одрекувања, тоа е многу време, многу од својот живот имате посветен. Колку сте задоволни од Морам да бидам искрен дека јас не се чувствувам дека работам, туку имам чувство дека го живеам својот животен сон. Значи, ако можам да се изразам дека работам хоби, тоа е нешто што навистина го сакам. Од најмала возраст почнав со музичката едукација и благодарност на себе и на семејството, на државата која што секогаш ме помагаше, секогаш добивав можност да се докажувам повеќе и повеќе. Напорната работа е составен дел од нашиот успех, меѓутоа ние уметниците сме на тоа навикнати и во принцип мене не ми представува никаква потешкотија да работам и по 14-15 часа дневно, затоа што нели сето тоа е личен успех, успех на семејството, на куќата, Македонската опера и балет и на државата воопшто. Така што сум секогаш благодарен и секогаш одам напред и не сметам дека тука треба да се застане. Треба да дадам, лично сметам дека треба да дадам максимум за фестивалот Охридско лето и потоа ако има некаква друга прилика или некаде каде што исто така можам да допринесам, со задоволство го прифаќам истото.
Да, и ви на тоа да се надоврзаме, бидејќи често настапувате во странство. Имате контакти со умитници, режисери, колеги ваши или оперски пејачи. Дали во иднина може некаква соработка да се изроди, да речеме, да се одгледа некоја представа со странски гости или странски ансамбл, или на антички, или тука во македонска опера? Да, веќе ќе имаме следната година нешто од тој тип. Знаете, нашите лични контакти се голема предност. Јас како стипендист на австриската влада, потоа со моите интернационални гостувања од Кореја до Италија и слично, имам голем број на контакти како уметници, така и агенти на уметници, кои што можат да ни подпомогнат да истите светски уметници дојдат во Македонија под различни услови. Знаете, ние сме Држава со ограничени ресурси, морам да истакнам дека за вака мала држава имаме навистина спектакуларни уметнички настани и македонската публика има можност многу често да ги гледа најголемите уметнички звезди светски, така што мислам дека треба да бидеме горди на нашата култура и на нашите културни избеднувања воопшто. Не заостануваме. Не заостануваме воопшто. Вие имате повеќе искуство. Мислам дека се што е достапно на уметничката јавност, ние македонската филхармонија, македонската опера и балет, Охридско лето, сите како институција од културата го даваме својот максимум и мислам дека нашата публика е вистински задоволна.